Слог 1934 ќе ги започне подготовките за пролетната полусезона во Третата фудбалска лига Југ на 25 јануари на стадионот во Виница. Шефот на стручниот штаб Крсте Крстев очекува на првата прозивка да ги има сите фудбалери кои есенскиот дел го завршија на лидерската позиција со три бода предност пред фудбалскиот клуб Овче Поле и притоа не примија ниту еден гол. Меѓутоа и покрај задоволството од постигнатото и извонредниот успех, управата на Виничани деновиве е во постојани преговори со квалитетни фудбалери, за кои стручниот штаб смета дека се добродојдени за создавање на уште посилна екипа. Дека раководството крои амбициозни планови потврдува определбата во подготвителниот период Слога да одигра најмалку пет контролни натпревари, и тоа еден со противник од Првата лига и четири второлигаши. Првиот дуел Виничани ќе го играат на 5 февруари на стадионот Филип Втори, каде гостува Борец од Велес. Потоа на 8 февруари Слога ќе игра против Победа од Прилеп, а на 13 повторно во Виница ја пречекува Каменица САСА. За 15 февруари е закажано гостувањето во Гевгелија против Кожув и на 22 во Виница формата ќе ја проверат вечните ривали Слога и Осогово.